Она што е најново кај Туше, да не заборавиме, најново е она што снима химна за Престон, за Македонија, тој е од Мелбурн фудбалски клуб. Да. Песната е нова или стара ја обновивте? Се работи за македонски, мислам, македонски фудбалски клуб, кој што во клубов играат и австралијанци, италијанци, да, повеќе нации, значи, а се води како македонски фудбалски клуб, Престон Македонија. Песната е снимена пред 30 години, може, од Гоце Николовски, покојниот, Бог да го прости. Тој имаше снимено оваа химна за Престон Македонија, па така да јас добив понуда да ја препеам песната во едно ново руво и се надевам дека според реакциите на официјалните лица од Престон Македонија, песната е добро прифатена и задоволни со тоа како звучи. Значи, таа песна ќе ечи пред секоја и после секоја утакмица. Ето ќе те прашам, ја пуштат пред утакмици, да, ко химна, ама да, да. Како мотивирачки. Да кажам за песнава се дека добив понуда да биде промовирана од мене. Така да јас сум задоволен од мојата интерпретација. Благодарност многу голема до Лазе од Мистик. Мистик, кој што мислам дека беше еден од главните иницијатори ова да се направи. Така да голема благодарност и до моето бате Владко Велјановски Гајдата, да, кој што Морам да пробам. Ајде ќе пробаме. Значи, до Владко Гајда еден поздрав, кој што исто така настапува на оваа песна со гајдинскиот дел на оваа песна. Така да можат нашиве гледачи да ја слушнат на YouTube, а австралијаниве веќе ја знаат. Така, таа и на MTV си оди, си се врти. Да.